Девет штипјани на возраст од 19 до 30 години краделе, сушеле. За два месеца разбиле 12 објекти. И тоа со употреба на сила и погоден алат, како и користејќи згодна прилика, отварале врати и прозорци, влегувале во магацини, дуќани, гаражи, фабрики, куќи, патнички моторни возила во Штип, од каде одзеле разновидни предмети, како текстилна стока, електрични кабли, електромотори, интеркулер, садови за домаќинството, златни предмети, пари, мобилен телефон, стекнувајќи се со противправна имотна корист од околу 640.000 денари. За сите нив полицијата денес поднесе пет кривични пријави, што на поединци овде само им го зголемува криминалното досие, зашто во бизнисот со кражби тие биле од поодамна. Неколку од овие пријавени осомничени лица се добро познати на службата и против истите досега се поднесени неколку кривични пријави до надлежното јавно обвинителство. Дел од предметите се пронајдени и вратени на сопствениците, но ова не секогаш е случај, поради што од полицијата уште еднаш апелираат. Користиме прилика повторно да упатиме апел до граѓаните, пред да ги напуштат своите домови, да ги превземат сите неопходни мерки за заштита на истите од кражби, односно да ги заклучат вратите, прозорците, балконите, гаражите, терасите, како и подрумите, и да ги остават внатрешните и надворешните светла вклучени, како и да го остават клучот на соседот или на роднините на кои најмногу му веруваат. Ова особено важи за продолжените викенди, кога граѓаните се надвор од дома, шанса која крадците со душа ја чекаат. И едните и другите на тест се веќе овој викенд, кога ќе се слави Денот на независноста.